Влез, водители. Ама мразам сценарии. Добро вечер, Столе Наумов, Зора Маджовски Гега и Мартин Богатиновски. Со најнова информација и мои коментари, така пише во сценаријата. Да. За тотална инфлација на вицеви. Или вицеви, како е правилно? Знаеш што е најново? Легле русите во Берлин. Денеска е денот на победата над фашизмом. Нека е честито. Вистина или не? Вистина, вистина. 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 Велик ден. Криза имаме политичка, економска и тотална криза на духот, на хуморот во државата. Total Eclipse of the Heart. Имаше еден хит од Бони Тајлер. Голем хит беше. Тотално затемнување на срцето. Јас би рекол, имаме тотално затемнување на духот. Што е причина за тоа? Страво да се зборува на шеговит начин за неприкосновениот авторитет. Се е убаво и прекрасно во државата и нема причина за вицеви. Нема нови вицеви и тие што ги има се рециклирање на старите уште од времето на Тито. За Тито, кој нели бил диктатор, имаше повеќе вицеви отколку за нашите политичари. Е сега некој ке рече, тие биле секојаш позитивни. Тито бил секојаш во главна позитивна улога на Итрец, победник, главен фрајер. Ама имаш и по некој за Јованка и за Стане Доланц. Денес немаме ниту позитивни вицеви за Груевски. За неговата сопруга нема шанси името да ја го споменеме. Доруше има по некои ретки пројавувања за председателот ни и првата ни дама. Ама тие се толку приземни вулгарни што заслужуваат само помен и парастос на општиот дух во државата ни. Повеќе вицови имаше секако во времето на Милошевик отколку денес кај нас. Кога Србија беше бомбардирана, самокритички си раскажуваа вицови на своја сметка, како на пример, како се чувствува Србинка која ќе се разбуди са бајле жива по цела ноќ бомбардирање од НАТО. Два пати промашена. Еднаш од својот сопруг, вториот пат од воените фантоми и томахавките на НАТО. Маджо, повеќе вицови имаше и за партизаните. Или денеска е денот на победата над фашизмот. Повеќе вицови имаше во време на најцрниот комунизам, во времето на Сталин. Познато шегаджиско сатирично радио било радио Ереван во Ерменија. Кога умрел Сталин, овој познат вид се јавува слушател и го прашува водителот, познат така, чешит мајстор некој шегобиец, го прашува дали за време на жалост може да води љубов со сопругата или со било која друга жена. Водителот го ислушал и му вели, може да водите љубов, ама само со сопругите. Е, зошто само со сопругите? За да биде жалоста поголема, одговорил водителот. За првиот гостин рековме, по да, Јанко Бубашара, под Б, Дара Гуамара и под Б, Ранко Гуамара. Ранко Петрик Гуамара, Ранко. Добро вечер, поздрав до сите слушатели. Ме интересира, кој е последниот вид што си го слушнал денојве? Или годиниве? Имаме инфлација. Па... обично не памтам вицови, но најинтересни се оние вицови кои се сега актуелни. Ми беше последниот период, мислам вчера, завчера беше Скопскиот маратон, ми остави впечаток еден транспарент што го имаше еден млад дечко ставено, што изел шамар за тоа, нели? Беше, драги маратонци, трчајте како да ја носите пораката за победата на, над Грујо нешто, тој стил беше. Како што се ревностни од судот, ја... И тоа било супер интересно. Да, да. Е, тоа било супер интересно. Е, сега зависи за кој како, бидејќи имаше маратонци што трчаат на 5000 метри, на 10000, нели, и на 21 километар, така да и таа нивна задача може би требаше да потрае, така да поиш издржа транспарентот не издржа толку колку што може да издржат маратонците и на најголемиот маратон. Се збунија маратонците од странство и од Африка. Маскираните која ги видава, не? Зависи, да. Ранко Петрович е со радио од средна школа, студентско радио, е првото радио, или не го правите беше? Да, за моја среќа се основа тогаш Младинско радио Клуб 100, која бевме средно школо, имаше две генерации пред нас, доста квалитетни луѓе, сега се присутни и во областта на науката, и во медиумите, и во другите дејности, нели? Во кое училиште? Во Орце Николов. Па, кога завршивме, кога бевме матуранти, тогаш беше голема радио, мислам, беше така, некоја магија се направи, кај целата генерација да се
некој сака да биде диџ џокеј, некој да бидат водители на радио, ние имавме шанса да имаме 20 минути програма музичка, 20 на луѓе, нели, кој музичка, кој едукативна, кој се жалеше, кој радио драма правеше во Мланско радио клуб 100. Е после тоа во 90-та година за наша среќа се основа студентско радио. Се слушаше само во Карпош тоа или водеше? Младинско радио клуб 100 се слушаше од центар до Карпош, ама бидејќи сите ученици од Никола Карев, од Орце и сите што живеа, многу ми надоаѓавме да барем јако бев трета година, значи кога беше првата генерација на тие од на екипата од Младинско радио, многу тие млади средношколци доаѓа во тој район кај што можеа да слушаат некоја друга програма освен Слободна зона. Да, како Слободна зона, млади кај што беше покрај Македонско радио прва и втора програма што беа доста квалитетни и што го направи оној за нас сите што се занимаваме со радио и што некој начин што не беше интересно, ама немаше простор за млади луѓе на таа програма, нели? Да излезе. Што ти е технологија? Сега интернет имаш, можеш кај сакаш да одиш. Тогаш мал предавател, голем. Мал голем, но за наша среќа ние го правевме предавателот, нели? Сами го. Заедно, да, тогаш радиото го водеше професорот по пракса, Слободан Таневски, сега е професор во ЕСРА. Значи, он дечки, ако сакате да правиме радио, ќе ви покажам по една шема како се прави радио. Значи, ние почнавме на тој начин, после се научивме и појачала. И така на така и на тоа застанав. Тоа сакаме со полочки, да полочки да со да. Лемење со така. Па со лемење, да ви кажам, по таа шема ние многу не разбиравме, но учествувавме во процес дека може да функционира. Но Кеда Експрес се враќа повторно во Скопското студио. Вториот гостин како беше под А? Бошко Гировски. Под Б? Маријан Гировски. Под В? Горан Гировски. Кој е? Горан Гировски. Милко и Бошко, да е браќата. Заедно. Да. Како што сте да ми е потешко прашањето. Горан Гировски е за хумор, сатира, шегата на страна. Горан Гировски е наш колега, има завршено факултет. Интердисциплинарни студии по новинарство. Што значи тоа интердисциплинарни? Значи за се те бива и за ништо не те бива. Од се помалку... Па значи за се те бива излеваја. Имаше на Черчил ли е то, на Пијаде ли е. Универзална незнавица, новинарите. Од се по нешто знаат, ама ништо... Специјално. Порано работеше локална самоуправа, следеше, правеше прилози како репортер. Сега си на времена или на постојана работа во актерството? Па мислам дека ќе биде постојана, пошто новинарството како таква форма изумира и мислам дека ова е веќе новинарство, а не тоа што е. Да, сатирата. Читав некои анализи, тоа кажувавме некои пати во Соединетите Американски држави, сеа кампањите, најголемата вистина ја кажуваат сатиричарите, шоувата што се... Па, точно е тоа така. Еве, например, ние имавме еден прилог или ај скетч, нема да го наречам, повеќе прилог во февруари, каде што соопштивме дека нема да има избори ни во април, ни во јуни, па може би не ни во септември. Искрено. Се базираше на една информација која добивме и изгледа скетч. Од кај наоѓаш инспирација? Технологијата на Гировизија каква е? Исто како Ранко собираш секој ден, читаш, тргаш на страна по интересни работи, па после тоа сублимираш. Па ги слушам изјавите на политичарите и чекам мал некој нивни кикс и тука место јас да коментирам вов, коментира реплика од некој филм, македонски или српски или може би англиски и тоа е мојот ов. Фактички. Јуро, ја доставиме малку новинарство и Гировизија на страна. Ти глумиш во македонски народни приказни и скоро во секоја македонска народна приказна си меанджија. Значи ти и Момо Николовски, никој друг. Зошто меанджија? Тоа е по избор на режијата или сам си бираш? Па, ја сакам да видам меанджија. Кастингот бира лик на кој меаната му е близка. Автобиографски. Ке имам игра подошна асоциација. Ако те прашат меана на што те асоцира? На Гюро, македонски народни приказки. Так? О, тоа е веќе голема работа. Голема работа. Многу интересна теза има. Горан има многу интересна теза за македонските народни приказки. Тоа сакам да го поставам сега во оваа емисија како прашање. Македонските народни приказки се случуваат секогаш во село. Немаме градови тоа време, порано немало градови во Македонија.
или тоа ќе следи понатаму, поскапо е. Значи сега имаме рурални, после тоа ќе имаме урбани македонски народни приказки. Се сеќаваш на тезата што ја зборувавме? Македонското население, да те потсетам, не живеело, живееле само по село. Точно така. Живееле во села и тие села биле со калдиви дворови, што асоцирало на тоа дека сме биле малку мрзливи. А кои живееле во градовите? Турците, евреите и властите. Ма столе сега има проекти за враќање на село. Секој се сигурно на своја сметка, не може никој да ме тужи. Нема говор на образа. Адриан Гаджа и Канго добиле 9000 евра за две песни. Ама нашиот народ, или да не речам сега карикирано нашата раја, заведена од може би оние што се љубоморни, злобни и злочести, и на оние што им смета заведени од CIA, FBI, Вашингтон и уривачите на нашите... Но не ли мислиш дека тие 9000 евра се премногу за една песна? Дали учествуваш на контрапротести? Не учествувам ни на протести, ни на контрпротести. Јас сакам да ги спојам каквите протестни митинзи на контрашите, да се собереме заедно и да речеме, ајде сега да му простиме на грешниот, а да направиме дела достојни на кои ќе се восхитува. На што ве асоцира аболицијата? Па, аболицијата е тактика на мокшните. Не е измислена нити од нашата влада, нити од нашите лидери, и нашите политички врвови што владеат. Добро, тогава, колку пари ви остана од 9000 евра? Ништо, ги потрошив сите. За спотот? Зашто по договорот, ако некој знае воопшто дека на конкурс која ќе добиеш субвенции, треба да дадеш отчет. Во тој отчет предходно бевте член на жири комисија? Молам? Предходно бевте член на една од тие жири комисии кои што доделуваа средства за песни од државата, од Министерството за култура? Да. Значи, ја 3 години сум и сега сум член на жири комисија, тоа се околу 40-50 членови, кои во даден момент околу 7 души жирират и дават скупна заедничка оценка. Да. Добро, имаме прашање од гостите за... На крајот лани абстинирав, значи, ја се иземав, кога бев побаругач, кога аплицирав и поигра на случајност добив. Само нашиот народ не знае дека моите 6-7 албуми сам ги инвестирав од мојата бедна плата која ја заработував како и сите граѓани на Македонија. Инвестирав во своето творештво и никој не ги знаеше моите песни. Сега нека завидуват, нека ме мразат и нека ме колнат. Дури понекоја човек помислува добро е да ме распнат, веќе ќе стигнам горе до Синот Божи да ми даде утеха. Пошто вилга, мамо, шо ми се случи, олеле, мамо, чеда на мајка Донија, на поднебје, мамино. Па ние сме од Панго, пред да заблагодарам. И сега треба да го сменам името. Или треба на некој да му направам голема држава да си направи. Или некој да седи на тронот кој воопшто е беден, поголем бедник не постоел до сега. Што сака да седне на тронот за да биде... Пред да ви заблагодарам, затоа што бевте љубезен и се јавивте за да разговараме. Имате ли прашања за нашите гости или гостите за вас, некој прашање евентуално? Се поздравив, тоа е доволно, или? Јас се прашам, можам. Кој е оној што на конкурс ке добие и мора да даде отчет за парите, па велат Канго, поклони ги. Кој е оној што направил песма во која спомнувам дека како чеда на ма, од пред Христово време и од камено доба навамо останавме исти на територија Мајка Донија под небје мамино. Некои уште не знаат и мислат се доселивме, па се доселува, а сите други само ние останавме домородци. На крајот сега некој ми вели, овцо една, не заслужуваш ни да живееш овде. Благодарам. Така, нели? А некој велат, благодарам за... издржи лаву на Македонија. Така е Македонија. Благодарам за јувањето, беше ова Симеон Иванов. Од... Ранко и од Горан. Олио. По врска со? Како да преживееш со хумор? Како да има мир? Како да преживееш? А да има и хумор? Да губиеш егото у себе, да се шегуваш на своја сметка. На своја сметка, така да ги гледаш и да живуваш работите и животот е полесен. А, да. Ранко. И гледаш да се прави и живели. Да, и живели.
Па јас со слична нели мисла, секој ден поминат без смеење е уствари промашен ден. Било колку да е, сега е најинтересното време за правење сатира и хумор, бидејќи кога е напнато, кога е тешко, кога луѓето не можат да се смеат и бараат нека одишка, најдобро тоа да го направат, да го да се прочистат самите преку себе со секоја со секоја ситуација да може да направат хумор или било каква ситуација да ја гледаат на посмешната страна од животот. На тој начин е добро тоа и за менталната хигиена и за луѓето околу вас да се засмеат, да се радуваат и уопште кајле да немаат, бидејќи никој ништо не ви може, никој ќе ви направи проблем ако си правите смешки, а посебно за најголемите авторитети или поранешни големи авторитети. Само да ти кажам нешто столе што може би не го разбра. Стендбај има два збора, ма има три члена. Драгиша Стојановски, Александар Тодоровски, Драган Крстев. Ги знам сите. Од кај ги знаеш? Ги знам, Влашко Малов? Сите, мајките им ги знам. Генерацијски. Не? Тие војните, тетките на тоа фамилија? Сите се од музички фамилии, освен Драгиша. Го носи името на дедо, татко му работи во полиција, пријател. Друго нешто ти кажам. Број на контури. Како си добар, си се смееш, имаш некој тежок вид за уште потешки времиња? Немам веќе. Тоа е кубурот, за да ти кажам. Немам концентрација за вицови. Кубурот го чува за тешкото време. Мартин е заложен за крај за вицови. И само сакам да кажам, смеењето го продолжува животот, ама веќе на многумина не име до смеење. Не, нема столе да кажам вицовиот твит, значи чиста вистина. Вели, живот на просечен македонец. Се раѓаш, учиш, гласаш, работиш за 8000, гласаш, брак, гласаш, деца, пак гласаш, па внуци, па пак гласаш, умираш и пак гласаш. И така. Мисля, дека беше доволно. Горан Гюровски, Ранко Петриш Бомара, Зоран Маджовски или Мажо Зорановски, Трајче Гогов, Ерика Малинов и Мартин Богатиновски Менде. Од Прилепе, ама Менде. Требаха на Лампија да ви ја види. Рампо. Рампо Левката. Се слушаме, се гледаме во среда. Темата ќе биде Истражен затвор, канал 77, Притворско одделение, Ноќен експрес.